Добар ден. Моето име е Милијана Машановиќ Стојчевска, професор по италијански јазик во Гимназијата „Свети Климент Охридски“ од Охрид. Денеска ќе разгледаме одреден вокабулар кој ќе го користиме за да искажеме средување на домот. Оперативни цели на часот се ученикот да искаже обврска, односно задолжение кое е поврзано со домашните задачи и обврски, да знае да го користи вокабуларот кој се користи при искажување на домашните задолженија. Од активностите би ги издвоила бура на идеи, правење претпоставки, донесување заклучоци врз основа на наслови, слики, звучни сигнали, интонација и невербални елементи, слушање аудио и видео снимки и, конкретно за денешната лекција, говорот на наставникот. I lavori domestici. На сликата се претставени одредени глаголи, но и предметите со кои што може да се изврши чистењето или средувањето на домот. Па да ги претставиме редоследно. Spazzare, чистење со метла. Fare il bucato, перење на облеката. Riordinare l'armadio, средување на плакарот. Passare l'aspirapolvere, чистење со правосмукалка. Stirare, пеглање. Gettare la spazzatura, фрлање на отпадот. Annaffiare le piante, полевање на билките, на растенијата. Pulire i vetri, чистење на прозорите. Strofinare il pavimento, чистење на подот. Lavare i piatti, миење садови. Spolverare, бришење на прашина. Disinfettare il bagno, чистење или дезинфицирање на бањата. Кои од овие домашни задачи најчесто ги извршувате? Дали помагате во домашните задачи? Come ho già detto, io volevo sapere se dedicavate un po' del vostro tempo ad aiutare le vostre madri nelle faccende domestiche. Би сакала да знам дали одвојувате дел од вашето време за да им помогнете на вашите родители околу домашните задачи. Per esempio, se vi piace riordinare le vostre camerette, дали ви се допаѓа да ги средувате вашите соби? Se dividete i compiti con i vostri genitori, дали ги делите обврските со вашите родители? Per esempio, fare le lavatrici, o lavare i piatti, o pulire il bagno. Дали им помагате околу миење на садовите, околу средување на бањата? O siete troppo impegnati nella scuola o lavoro, или сте зафатени со вашата работа или со учење? Да го погледнеме во продолжение текстот за Вероника. Faccende domestiche. A Veronica non piacciono le faccende domestiche, come spolverare, pulire, lavare i piatti, lavare i vetri e fare il bucato. Veronica deve pulire la cucina con lo sgrassatore, lavare i piatti con la spugnetta e il detersivo, lavare i vetri con il lavavetri, pulire il pavimento con la scopa, lavare per terra con lo spazzolone, fare il bucato a mano in lavatrice, stirare la roba e spolverare i mobili. Dopo le faccende domestiche, Veronica è libera di fare ciò che le piace. Со црвена боја во текстот се означени глаголи, односно глаголите со кои што се означува средување или чистење на домот, додека со сина боја се означени средствата, односно предметите со кои што може да се изврши чистењето. Погледнете ја следната листа. Fare le pulizie. Со што може да се изврши чистењето? Глаголот pulire означува чистење. Чистењето може да го извршиме со la scopa, метла, или со lo straccio, крпа. Доста користен глагол е глаголот lavare, кој означува миење. Lavare per terra con lo spazzolone, чистење на подот со четка. Lavare i piatti con la spugnetta, чистење, односно миење на садовите со сунгер. Lavare i vetri, миење на прозорите. Глагол кој исто така е многу користен е глаголот stirare, означува пеглање. Stirare la roba, пеглање на алиштата или пеглање на облеката. Fare il bucato, перење на облеката. Fare il bucato a mano ќе биде рачно перење, односно на рака, и fare il bucato in lavatrice, перење на облеката во машина, односно машинско перење. Како домашна задача, сакам да пробате да објаснете кои домашни работи најчесто ги извршувате и колку често ги извршувате истите. Prova a spiegare che lavori domestici fai a casa tua e con che frequenza. Во прилог ви дадов два примери со кои што можете да се обидете да го напишете вашиот состав. Ogni mattina faccio il letto e metto in ordine la mia camera. Секое утро си го местам креветот и си ја средувам мојата соба. Vado spesso al supermercato a fare la spesa. Често одам во супермаркет на пазарење. Се надевам дека лесно ќе ја завршите вашата задача. Ви благодарам.